Благодарам, почитуван претседателе, почитувани колеги. Прво, последната дилема, политичка одлука е на Европската Унија да времено го затвори влегувањето во Европска Унија на државите кандидатки. Второ, околу вашата дилема за нашето мислење за опозицијата. Бидејќи колегата Илиевски не можеше да ви одговори, еве јас ќе ви кажам што ние мислиме за опозицијата во Република Македонија. Опозицијата во Република Македонија е очајна групација која што многу желна за власт, која што со помош на странски пари и со помош на јабанџии сакаат упорно да дојдат на власт, урнисувајќи ги институциите на државата. Оттука е изјавата на претседателот на државата, кој што кажал дека поради настанатите ситуации добивме условена препорака од Европската комисија. И до тука мислам дека сме јасни. Но некако не сме јасни и не сме начисто со една изјава несреќна, која што ја слушнавме пред два дена. Цитирам: „Лидерот на СДСМ, кој што претендира да биде премиер на оваа држава, вели вака: „Најголеми непријатели на СДСМ се Сител, Канал 5, Алфа и печатениот медиум Дневник.“ Мене лично не ме чудат ваквите несреќни изјави, но ги чудат граѓаните. Што мисли со тоа лидерот ваш? И за каква демократија се борите вие? Мислам дека сте должни да одговорите на граѓаните на Република Македонија дали, ако некогаш дојдете на власт, ќе ги затворите овие пет медиуми, и дали директната закана која што претходниот ден пак исто така вашиот лидер Зоран Заев ја упати кон банките, кои што се независни институции, дали и банките се на ред да бидат затворени и дали за таква демократија вие како политичка партија се залагате. Редно време е да кажете. И зошто ме интересира, зошто медиумите на вас ви се непријатели, нели политички ривали треба да сме ви ние? Или откако дојдовте наши коалициони другарчиња ви се бендиса власта и сега како привезок за нас, па непријатели се медиумите? Благодарам, благодарам.